Она што го забележавме преку нашиот проект, навистина има многу простор и многу потенцијал за работа. Нашите и институции, и приватниот сектор, и асоцијациите треба малку похрабро да влегуваат. Ние им дававме многу голема поддршка при поднесување на целосните предлог проекти, бидејќи им недостасува малку искуство и малку се плашат луѓето да ги користат овие фондови. Стоевме на располагање и сметам дека навистина поддржавме одлични проекти кои што во наредниот период ќе дадат убави резултати. Им препорачувам на сите да ги следат проективе кои што ги финансира Европската Унија или други донаторски куќи. Да се интересираат и да побараат помош за реализација на тие проекти, бидејќи не само што ќе придонесат за свој личен бенефит, туку и за бенефит на целата држава. Има простор, има многу фондови и сметам дека и допрва ќе има нови проекти кои што ќе го поддржуваат економскиот развој, така да само храбро да настапуваат и да на некој начин да се подготвуваат, поготово кога станува збор за инфраструктурни проекти, треба да бидат многу храбри, да ги воочат потребите, она што е најбитно за општината, и да работат на изработка на техничка документација за многу лесно, многу полесно после да можат да учествуваат и да добијат некоја финансиска поддршка од страна на донаторите.